Da li jadeš tavče, grafče? Graf? Ne. Zašto? Gravot е многу корисен за сите деца. Ова е приказна за волшебниот граф. Си било едно дете. Се викало Јовче. Живеело со својата мајка. Биле многу сиромашни. Еден ден, мајката му рекла на Јовче да ја продаде кравата на пазар. Одејќи по патот, Јовче сретнал еден човек, кој му рекол: «Јас ќе ти дадам 5 волшебни зрна за твојата крава». Јовче мислел и ја дал кравата за 5 зрна. И што се случило потоа? Мајката многу се налутила и му рекла: «Леле, Јовче, што си направил? Нам ни треба пари да купиме нова крава, а не граф». Та луто ги фрлила 5 зрна низ прозорецот. Утрото, кога станале, кога ќе видат, што ќе видат? Во дворот пораснало огромно растение граф. Било толку високо, што ги допирало облаците. Јовче почнал да се качува по стеблото граф. Се качувал и стигнал до врвот, што бил обкружен со многу облаци. Јовче здогледал огромен камен дворец. Тропнал на вратата од дворецот и му отворила жената Джин. Таа му дала да се напие млеко и му рекла веднаш да си оди, за да не го начека лошиот джин. Кога дошол джинот, веднаш го намирисал Јовче, но жената успеала да го убеди дека нема никого во куќата. Лошиот джин се навечерал, ги избројил златниците што ги зел од добрите луѓе и заспал. Итриот Јовче успеал да земе од златниците, а потоа се симнал по стеблото граф до својата куќа. И се било добро, додека Јовче и мајка му имале златници. Кога ги потрошиле парите, Јовче пак се качил по стеблото граф и пак дошол во куќата на лошиот джин. Јовче имал среќа, па овој пат од куќата успеал да ја земе златната кокошка на джинот. Се вратил дома и ја израдувал мајка си. «Мамо, донесов златна кокошка што снесува само златни јајца». «Супер, значи веќе ништо не им требало на Јовче и мајка». Така мислела и мајката. Но Јовче и рекол: «Ке се качам уште еднаш по стеблото граф». Кај лошиот джин слушнав прекрасни звуци на волшебна харфа. Ако ја донесам, секогаш ќе ни биде весело дома. И по трет пат Јовче се качил по стеблото граф и стигнал во куќата на джинот. Овој пат и жената джин била многу лута и не сакала да му помогне на Јовче. Сепак, итрото момче успеало да ја земе харфата. Но лошиот джин се разбудил и почнал да трча по Јовче. Овој пак стигнал до стеблото граф, се симнал по него, а кога стапнал на земјата, го пресекол стеблото граф. Така, лошиот джин не успел да го фати итриот Јовче. И ете така, златната кокошка и волшебната харфа, што свирала преубави мелодии, направиле Јовче и мајка му да живеат срекно и весело. Море, не е лошо јас да почнам да јадам граф. Нели?